Струмица е подготвена за трите музички вечери на Опен фестивалот. Денес завршуваат и последните активности. Главната бина е поставена, повеќето шанкови наместени, а интензивно се работи и на останатите реквизити. На влезовите на градскиот плоштад ќе бидат поставени и хуманитарни пунктови, а посетителите ќе имаат можност да донираат за поплавените во Скопје и Тетово. Организаторите повикуваат на разбирање од страна на граѓаните, особено оние кои живеат во центарот на градот. Дојдовме до последните три финални вечери од фестивалот. Големата сцена е веќе наместена, шанковите големи напиварите се веќе наместени. Одбројуваме уште неколку часа до почетокот на Струмица Опен. Сите главни три вечери ќе започнуваат од 21 часот и ќе траат се до 3 часот. Би ги замолиле граѓаните, а особено оние граѓани кои што живеат во околината на плоштадот, за разбирање, бидејќи сепак се работи за еден од најголемите фестивали во Македонија. И би сакал уште еднаш, бидејќи струмичани се познати како добри домакини, уште еднаш да се покажеме како добри домакини. Подготовките течат во најдобар ред, се е спремно да почне фестивалот. Исто така, сакам да ја известам јавноста дека на главните влезови на плоштадот ќе бидат поставени пунктови од страна на организацијата на Струмица Опен и од страна на Црвениот Крст, каде што граѓаните ќе можат да донираат за настраданите од поплавите во Скопје. Трите музички вечери од Струмица Опен фестивал ќе ги отворат Любојна Амадеу, Саца Лукас и Агушеви. Утре вечер ќе настапат Архангел, Владко Стефановски, Бјело Дугме, а последната вечер е резервирана за Црвена јабука, Силви Бенџелко, Јоксимовик. Организаторите се надеваат дека големите звезди кои доаѓаат во Струмица ќе привлечат голем број гости од земјава и странство.